Издиши го стресот. За Македонија без стрес и насилство. Ова е пораката на семинарот кој денес се одржа во Штип во организација на Универзитетот Гоце Делчев. Предавање на тема «Управување со умот» на Правниот факултет одржа учителот на Art of Living фондацијата Свами Вайшампајан, кој вели дека свесноста за самите себе си е првиот чекор во напорите за надминување на стресот. If we are having awareness about our own self, then only we can deal our life nicely. Само доколку имаме свесност за самите себе, само на тој начин може да живееме живот без стрес. Например, нашиот живот постојано шета во минатото и во иднината. Дали сме свесни за тоа? Според тоа, доколку сме свесни за она што се случува во нашиот живот, на тој начин може да управуваме со нашиот живот добро и убаво. Стратегиите за надминување на стресот имаат научна основа, вели учителот Вайшампајан, кој смета дека науката на здивот, односно умешноста на правилното дишење, како и йогата и медитацијата, е основа на правилната примена на древната индиска традиција во модерниот живот, која нуди успешно справување со стресот. Свами Вайшампајан е светски потврден учител за медитација и йога и ги има пренесено стрес менеджмент техниките во преку десетина земји во Европа.